Новите цени на горивата од вторник граѓаните ќе ги дознаваат на бензинските пумпи. Оти трговците ќе ја формираат цената наместо тоа што го правеше досега Регулаторна комисија за енергетика. Нејзиниот мандат за утврдување на цените на дериватите истекува во понеделник на полноќ, кога истекува и договорот со ОКТА, според кој функционираше старата методологија за утврдување на цената. Новата методологија е заглавена во Собранието, бидејќи измените на Законот за енергетика не се потпишани од актуелниот претседател на државата Ѓорѓе Иванов. Од Регулаторна комисија за енергетика смируваат, оти како што велат, добиле уверување од трговците дека нема да се создаде ценовен шок и ќе се следат цените на светските пазари. Претседателот на комисијата, Марко Бислимовски, изјави дека новите измени на законот следната недела повторно ќе се најдат пред Собранието, а потпис ќе треба да стави новиот претседател на државата Стево Пендаровски. Со новите измени на Законот за енергетика се предвидува комисијата цената на горивата да ја утврдува еднаш седмично наместо на две недели. Цената на горивата, според новата методологија, ќе се пресметува според движењето на цените на светските берзи и средниот курс на доларот, а во пресметката ќе бидат вклучени и трошоците на трговците за набавка, складирање и транспорт. Дополнително, ќе се одреди и маржа за профит на трговците, но според регулаторите, заработувачката ќе мора да биде разумна.